Ги зголемуваме казните за затекнување на малолетници во угостителски објект после 12 часот. Тука десеткратно се зголемуваат казните. Така што мислам дека ова се оние први ад-хок решенија кои што се неизбежни, кои што се производ на она кое што и ние го сработавме како пратеници изминатата недела и е нормално своевидно барање на јавноста. Продолжуваме со нови други закони, ќе има закони кои што ќе предизвикуваат шестмесечна контрола инспекциска на генерално на сите објекти, лиценци, не само во угостителство, генерално во сите области. Ќе има доста законски решенија кои што ќе превенираат да ни се случуваат вакви трагедии, меѓутоа и законски решенија кои што ќе овозможат да ги стандардизираме работите согласно европските стандарди и да имаме поквалитетно живеење во областа на сите можни сфери во општеството.